Почитувани присутни, ние од Акционерското друштво СМА сме задоволни од тоа како се спроведува акцијата за субвенционирање на клима инвертори, инвертерите за кои што ќе се користат за загревање на домовите и ја поздравуваме ваквата акција. Како што сите знаете, Акционерското друштво СМА ги обезбеди 10 милиони евра потребни средства за реализација на овој проект. Средствата беа префрлени во буџетот на државата и оттаму владата ги распредели на четирите градови, градот Скопје, Битола, Тетово и Кичево, кои што беа мапирани како градови во кои што има најголемо загадување на амбиентниот воздух. Сакам да потенцирам дека нашата компанија овие потребни средства од 10 милиони евра ги обезбеди со планско менаџирање на компанијата, со значително намалување на трошоците, зголемување на производството и продажбата на вишоците на енергија на домашниот и на странскиот пазар. Ги поттикнувам граѓаните да се вклучат во ваквите акции, да ги набават преку оваа постапка клима инвертерите, за да ги загреваат своите домови со поеколошко, поевтино и почисто греење. За сите оние кои што имаат дилеми околу производството на енергија, само да ги информирам дека потрошувачката на енергија со клима инвертерите е помала. И според сите пресметки, штетата која што настанува со производството на енергија за греење со клима инвертерите е далеку, далеку помала од штетата која што настанува ако се загреваат домовите со печки на цврсти горива, односно на дрва, јаглен и други нееколошки материјали. На самиот крај би сакал да го изразам моето задоволство за поддршката која што во овој период ни ја дава владата и премиерот Заев за спроведување на еколошките мерки, за подобрување на енергетската ефикасност и најповеќе за поддршката во инвестициите на обновливи извори на енергија. Ви благодарам.